Почитувани, позади нас е една од најтешките години, веројатно, во нашиот живот, со која, веројатно, сите ние се имаме соочено. Меѓутоа, во истата имаме неколку битки кои сигурно светот ги доби. Првата битка која ја добија централните банки и владите насекаде во светот беше битката да се задржи економската активност после комплетниот локдаун на крајот на март. Втората битка, секако, за која сите мораме да бидеме благодарни, ја добија здравствените работници кои успеа да го задржат здравствениот систем на ниво да се справува со оваа пандемија. И третата, веројатно, битка која покажа дека светот, како никогаш досега подготвен, ја пречека оваа криза, а тоа беа научниците, фармацевските компании, биотехнолошките компании кои успеа за исклучително краток временски период да најдат решение за овој вирус преку разни терапии и, најважно, неколку вакцини кои веќе во декември месец беа одобрени. Секако, нашата индустрија во оваа 2020 година покажа дека може да се справи дури со една вака сериозна криза како што беше минатава. Во 2021 гледаме светла точка сите ние заедно да ја добиеме последната и можеби најважна битка за сите нас, а тоа е битката да се врати животот во нормала. Како никогаш досега, сите ние посакуваме да се вратиме на старите навики, на стариот живот и на стариот лајфстајл. Затоа би сакал за 2021 година да ви посакам секако среќна, меѓутоа оваа година би додале сите ние и веројатно трајно понатаму и здрава 2021 година. Благодарам.